Ова е најтежок период помеѓу обата датуми на Светскиот ден на здравјето, оцени директорот на Клиничка болница Штип Ален Георгиев. Тврдењето доктор Георгиев го потврди со низа аргументи од нивната работа. И во смисла на борбата со короната, и во ангажманите, значи исцрпеноста на буквално на целокупниот кадар на Клиничка болница Штип, и во смисла на финансиско исцрпување на болницата, така да сметам дека оваа година од 7 април 2021 до 7 април еве оваа година сметам дека беше една од најтешките. Претпоставувам дека и децении наназад е била најтешка, меѓутоа за мене како сѐ уште актуелен директор е најтешка година која што сум имал. Во рамките на одбележувањето на Светскиот ден на здравјето беше прочитан прогласот на Светската здравствена организација. Фокусот на внимание е лоциран кон актуелните климатски промени и пандемијата, што од корен ја измени здравствената слика во светот. Пандемијата откри слабости во сите области на општеството и ја подвлече итноста за создавање општества посветени на постигнување првично здравје за нас и за идните генерации, без да се прекршуваат еколошките граници. Согласно актуелната економска состојба, годинава изостанаа традиционалните прогласувања на најдобрите работници и доделување на наградата за вработените за поминат 10, 20 и 30 години во болницата. На градскиот плоштад по повод Денот на здравјето, учениците од Средното медицинско училиште Јане Сандански мереа крвен притисок и присуство на шеќер во крвта на граѓаните. И по тој повод денеска сме овде да го одбележиме Светскиот ден на здравјето и да помогнеме во кревањето на нивото на свеста на нашите сограѓани во врска со значењето на нашето здравје. Во меѓувреме, 50-тина граѓани денеска ја искористија можноста за бесплатни превентивни прегледи на пунктот во Делчево, каде лекар мереше притисок и шеќер во крвта. Пунктот беше отворен по повод Светскиот ден на здравјето.